Ја сум родена во Скопје. Убавината на народната песна ја почувствував уште во најраната младост и почнав да ја пеам со особено задоволство. Така постепено таа стана и составен дел од моето секојдневие. Најпрвен настапував на училишните приредби и моите интерпретации беа уште тогаш забележани и доста пофално оценети. Потоа станав член на културно-уметничкото друштво Владо Тасевски од Скопје, за кое друштво е врзан и еден мощне богат и убав период од моето соло пеење. Потоа дојдоа и првите снимки за Радио Скопје, како и првите понуди за снимање на грамофонски плочи. Така постепено се редеа покани за настапи, за снимање, за гостување во земјата и во странство. А заедно со тоа се редеа и моите успеси на верна интерпретаторка на изворната народна песна. Роден сум во скопското село Драчево. Музиката, поточна народната песна, ја засакав
уште како дете. Морам да признам дека во развитокот на таа љубов голем удел и големо влијание имаше и татко ми, кој свираше на гајда. Првиот соло настап, односно првото моје представување пред публиката како пејач, ми беше овозможено пред културното уметничко друштво Китка од Драчево. Потоа почнав да добивам понуди и од други страни и за овие минати години сум настапував, речиси, за сите културни уметнички друштва од Скопје. Пред десетина години ги направив и првите снимки за Радио Скопје, сум снимил и неколку плочи за нашите дискографски куќи. Сум пеел и на неколку турнири во странство, како и во Соединетите Американски држави, Канада и во некои други земји. Од пред неколку години, многу често настапувам и во дует со Грозда Стојановска, односно сега Стојава. Yeah.
с нощни минали.